Дедо Наум од Ухрид, кој има 90 години, е првиот вакциниран во импровизираниот пункт во салата Билјанини извори. Со него започна процесот на масовна имунизација за овој регион, кој освен Охриѓани ги вклучува и граѓаните од Кичево, Ресен и Дебар. Според координаторот доктор Горан Баловски, за сега се оди како полента, а тука се вакцинира со Синофарм. Почнавме со процесот на вакцинација, све си течи во најдобар можен ред. Планираме, значи денеска преку самиот систем на електронска значи евиденција и се пријавени околу 1100 граѓани од целиот регион. И одговорните од Битола велат дека без проблеми минува првиот ден на имунизацијата која се спроведува во салата на медицинското училиште. Ке се вакцинира населението од 5 општини, а тоа се Битола, Прилеп, Димитриевград, Крушево и Македонски Брод. Вакцинацијата започна во 10 сатот редовно, бидејќи во тој момент беа и закажени првите термини, немаше никакви проблеми, се работи на 25 пунктови во 2 смени. Но сликата во Скопје е нешто поинаква. Граѓаните реагираа на гужви пред салата Борис Трајковски, оти како што им објасниле, паднал системот. Катастрофа, видите што случува. Закажани во 9 сато, не знам, некои проблеми има, али не е добро. Па требаше во 10 за 9, ама малу покасно гужва, има не им паднал системот. Добро е, прошлиот пак по-добро беше. Еден сат од терминот. Ма зошто толку се чека? Па како што кажа, паднал системот. Имунолозите советуваат граѓаните што ќе примат Синофарм да бидат внимателни до 6 недели по примената втора доза, бидејќи оваа вакцина малку побавно создава антитела за разлика од Pfizer и Sputnik. Не може веднаш да се очекува, нели да рачунаат дека се заштитени, туку потребно е да помине време да се случат тие механизми што треба да се случат во организмот, додека да особата добие заштита. Масовната имунизација се спроведува во 7 сали на ниво на држава. Освен во Скопје, Охрид и Битола, вакцинацијата тече и во Куманово, Штип, Тетово и во Кавадарци. Здравствените власти велат дека целта е да се постигне темпо од 10 до 15 000 боцкања на ден.